Поздрав, магични мои, доколку ве пронајде ова видео, знајте дека тука има порака за вас. Ова ќе биде едно видео порака која што се надевам дека ќе биде во ваша енергетска вредност. Оваа порака ќе се однесува на личен аспект, енергија, ваша романтична енергетска вредност, да бидете во ваша енергија, вашите енергетски вредности да ги утемелите и да знаете секогаш дека во ова видео или пак во оваа дневна или пак порака која што тарот картите ни ја даваат, ќе биде во енергија на лична порака која што се надевам дека секој ќе се препознае или пак секој ќе ја послуша и ќе се препознае во зададен момент, да земе смирница, како што и налагаат тарот картите. Оваа порака секогаш препишете си ја во своја енергетска вредност, немојте да се водите кон пораките, туку пораката утемелете ја во вас онака како вам ви резонира. Ајде да видиме овие тарот карти, ова е во лична енергетска вредност, ќе се однесува за секој посебно, дали било на емотивно, на животен енергетски стил или пак на работно поле, но може да биде и во здравствена енергетска вредност, каде што и ќе добиете конкретна порака. Енергија, зборувајте гласно. Пријател, енергија, автентичност. Ова е првата порака. Ова ќе биде втората порака за сите вас. Енергија, нешто е променето, значи промена на курс, енергија, трпение, релаксирачка енергетска вредност и енергија, одлука, која што ќе треба да ја направите. Може да земете смирница доколку резонира со вас или пак во енергија да. Првата порака ни дава можност да зборувате гласно, да вашите говорења бидат во гласна енергетска вредност, да знаете и да спознаете пријател кој што е до вас, кој што збори гласно или пак овој пријател ве оспорува, ви пречи на патот да се искажете во вашата енергетска вредност и да дојдете во своја автентичност. Оваа порака ќе биде наменета за сите вас кои што сакате да бидете автентични, кои што сте веќе автентични, но вашите пријатели или пак вашиот пријател кој што е во вашиот рационален енергетски дел или пак вашата публика кој што е спроти вас, но е во вашата рационалност, да знаете дека не збори за вас, туку вие ќе треба да говорите за вашата автентична енергија. Значи, не надевајте се на публиката во вашата рационалност, туку живејте и делувајте во ваша автентичност, онака и како што припаѓате. Доколку се работи за персона која што е ваш долгогодишен пријател, а оваа персона долго време ви шепоти разни невистини и разни енергетски вредности кои што ве кочат на овој пат да бидете автентична енергетска вредност, да бидете во ваша автентична енергетска вредност, да бидете тоа што и сакате да бидете, но да не бидете како другите. Енергија да постигнете ваш максимум, да дадете се од себе, да говорите гласно, значи да зборите гласно и да укажете една вредност кој што ќе биде во енергија да вашиот пријател дознае и спознае дека вие не сте нешто што не сакате да бидете, туку и вие сте автентични, каде што и не одите со толпата народ, туку верувате дека вашата автентичност ќе ве приближи во многу поголемо ниво, значи ќе ве донесе во многу поголемо ниво. Овој ваш пријател, доколку се работи и оваа порака за некој од вас, ќе биде во енергија дека го менувате курсот према овој пријател, енергија дека нешто што било затворено, токму ќе се најде овој клуч кој што е автентичен клуч за да отвори оваа врата. Значи, Вашата автентичност ќе ја отвори оваа врата со тоа што ќе ја промените, ќе го промените начинот на размислување или пак начинот на делување, начинот на говорење. Оваа енергија, промена на курсот, ќе ве донесе во една стабилна енергетска вредност, каде што вашата автентичност ќе се стабилизира, ќе биде во ваша енергетска вредност, ќе дадете до максимум себе си да се пронајдете и сознаете во каква величина сте и ќе донесете битна и важна одлука за тоа што и сакате да бидете, а тоа е вашата автентичност која што ќе оди во нагорна енергетска вредност. За други пак од вас ќе значи, доколку барате некоја енергија која што ќе биде во ваша енергетска вредност, дали било во љубовна, дали било во материјална, здравствена или пак во ваша автентична енергетска вредност, да знаете и спознаете дека ќе треба да донесете и да промените ваш начин на размислување, да го промените не само размислувањето, туку и начинот на како пристапувате кон овие луѓе кои што се во вашата околина, кои што ве опкружуваат. Да знаете и спознаете дека ќе ја промените вашата енергетска вредност, а тоа е дека ќе направите промена на курсот во вашата енергија. Вие сте клучот на својата внатрешна енергетска вредност, вие сте клучот на самата ваша енергија, значи на вашиот живот, каде што и вие сте таа енергија која што ќе треба да дојде во една балансирана енергија, да добиете една огромна енергетска вредност, каде што ќе се осеќате автентични во својата кожа, значи ќе бидете добро во својата кожа и токму тогаш ќе се случи една огромна одлука која што ќе треба да избалансира ваш баланс во вас сами. Значи, начинот на размислување и промена комплетна во вашето енергетско ниво на растење, каде што и ќе треба да добиете една огромна одлука, да направите огромна одлука за ваш баланс во вашата енергија, дали било на работно ниво, дали било на љубовно ниво, или пак енергија спроти вас која што стои во моментот. Само треба да зборувате гласно и да дознаат луѓето за спроти вас, што се енергии спроти вас, да бидете во ваша автентична енергија, да не стоите пред публикум, значи да не им давате можност на вашиот публикум да биде во нагорна енергетска вредност, затоа што вам ви треба една автентичност каде што и ќе бидете во енергија да секоја ваша пријателска енергетска вредност која што произлегува од денешнава порака ќе биде донесена до максимум, а тоа е дека вие сте прав пријател и дека знаете да се борите со вашата автентична енергетска вредност. Ајде да видиме и овие космички пораки што сакаат да ви пренесат, да знаете и спознаете во каква енергија ќе бидете. Оваа порака утемелете ја, ова ќе биде енергија која што стои на овие вибрации кои што ќе бидат во вас утемелени. Weaving Wonder. Значи, вие ќе бидете во една енергетска фаза каде што и ќе бидете изненадени од вашата енергија. Значи, не правете грешки, затоа што вие не сте грешка на универзумот, туку енергии кои што се спроти вас, кои што ви прават грешки, да грешно верувате, да не изгледате како другите, туку да бидете во своја енергетска, автентична вредност, да знаете и спознаете дека вашата убавина, вашата есенцијална енергетска вредност, вашата есенцијална колоритна енергија ќе биде во вас утемелена. За кратко време вие ќе се исполните до максимум. Сето она што го посакувате ќе биде во вашата енергија, драги мои, дали било на работно, дали било на здравствено, љубовно или пак на сами вас во вашата енергија. Донесете битна и важна одлука. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!